Јавниот обвинител на Република Македонија да се бира по предлог на опозицијата, а тој да се избира со двотретинско мнозинство. Ова е предлогот кој пратениците на ВМРО-ДПМН и Коалицијата за подобра Македонија го поднесоа како предлог измена на законот за јавното обвинителство по скратена постапка. Пратеникот Илија Димовски посочи дека овие предложени измени предвидуваат јавниот обвинител да се бира по предлог на опозицијата со двотретинско мнозинство, како што беше ветено од сегашната власт. Првиот предлог да се бира по предлог на опозицијата не е изворно наш предлог. Тој предлог го даде Социјалдемократскиот сојуз во време на изборната кампања. Наша одговорност, која што многу пати ја соопштивме, е дека сите ветувања кои што Социјалдемократскиот сојуз ги дал, ние ќе ги потсетиме и ќе ги ставиме на маса. Без исклучок. За некои ќе се согласиме, за некои нема да се согласиме, но ќе го потсетиме СДСМ на сите ветувања кои што ги дал. Тоа е прва работа. Значи, потенцирам. Изворно предлогот не доаѓа од ВМРО-ДПМН. Изворно предлогот доаѓа од господинот Зоран Заев и господјата Фросина Ременска, односно од највисоки представници на Социјалдемократскиот сојуз. Ние денеска тој предлог го ставаме во законска рамка. Според Димовски, ваквиот избор би значил инклузивност, подавање рака, заеднички пат кон реформите, зборови кои многу често ги употребува новата влада, а ќе значи и консензус за клучни прашања. Сега е моментот да се изгради и да се покаже дали сите зборови за инклузивност, кооперативност, заеднички реформи, заеднички пат кон ЕУ и кон НАТО се вистински, имаат смисла и имаат содржина или се само флоскули кои што треба убаво да звучат. Парламентарното мнозинство и владата на Република Македонија ќе бидат исправени на овој тест. Исто како што и вчера во текот на денот беа исправени на тест со нашето барање договорот за соработка со Бугарија пред да биде тој потпишан, да биде доставен најмалку до членовите на Комисијата за надворешна политика. ВМРО-ДПМН и Коалицијата побараа и законски измени по брза постапка, за што е можно побрзо укинување на радиодифузната такса. Во образложението на предлогот, пратеникот Милошовски се повика на политичари од СДСМ, кои барале пред изборите укинување на оваа јавна давачка. Имавме ветувања кои што радиодифузната такса ја поврзуваа со концептот на јавниот радиодифузен сервис, односно македонската радиотелевизија. И беше напоменато дека ваквиот концепт досегашен е погрешен и дека треба да имаме измени во Законот за аудио и аудиовизуелни медиумски услуги, за да може да се создаде еден подобар концепт на действување, независност и уредничка, и медиумска, и буџетска за македонската радиотелевизија. И цениме дека оваа дебата по овој закон ќе биде и добар иницијатор за една севкупна заедничка дебата за одлучување каков јавен радиодифузен сервис ни треба, кој е најдоброто можно финансирање, што ќе обезбеди независност и што ќе обезбеди независност не само од буџетски, туку и од уредувачки аспект и да ги соочиме тука аргументите и кои се европските искуства. Сепак пратениците ги отфрлија и двата предлози, а од ВМРО-ДПМН и Коалицијата истакнаа дека истите измени ќе ги предложат и во редовна постапка. Според актуелното законско решение, државниот јавен обвинител се избира на предлог на владата со просто мнозинство. Од ВМРО-ДПМН е поднесува и закон за зголемување на платите во јавниот сектор за 5%.